Жена на 31 годишна возраст, која што и при самиот прием, а и денеска е во најтешка состојба, се бори за живот. Она е на апарат и на механичка вентилација. Се прават редовни преврски, грижа на целиот тим што е вклучен во третманот. Меѓутоа, за прогнозата е неблагодарно да збориме со оглед на 80% изгореност на површината на телото и изгореници на дишните патишта кај неа, што повеќе оптерето да состојбата. Втората пациентка е на 28 годишна возраст, та е со најмал процент на изгореност, некаде околу 25%. Она веќе неколку дена е на оделение, значи не е во интензивна нега. Кај неа оптеретувачка околност е бременоста, 7 месец бремена. Самото по себе тоа ја става во ситуација да не можеме, иако е во добра обшта состојба, сепак состојбата на плодот, со оглед на целата примена терапија, анестези, ќе треба во консултација со гинеколози да видиме на така што би се правило. И детенцето, 10 годишно дете, уште во интензивна нега, во релативно стабилна состојба,